внатре се различни, има скулптури кои што се викаат релиеф. Првиот прозорец од левата страна го претставува 19 век, почеток на големите востанија, револуцијата, и ќе видите, значи, за една минута се претставени од левата страна како ембрион, од десната фетус. Почеток на големите востанија, револуција, символично почеток на новиот живот за македонскиот народ, се вика период на преродба, на ренесанса. Вториот прозор, поделбата на Македонија претставена на четири дела на 10 август 1913 година со Букурешкиот мировен договор. Кои се четирите дела на Македонија? Вардар, Мала Преспа, Пирин и Егеј. 51% Јужна Егејска Македонија, денешна Северна Грција, 9,8 Источна Пиринска во Бугарија и 1,5, 850 квадратни во Албанија. Символично ќе видите третиот прозор, Втората светска војна, партизаните во борба против фашистите и слободата од десна страна се гледа, значи, како сонце, после 45-та година. И воедно, значи, долните прозори претставуваат страните од каде што идела турската војска на 12 август за задушување на Илинденското востание. Символично лево, значи, од југ, од Битола, 4000, запад, Демир Хисар, 1500, север, Кичево, 3100 и најмногу, значи, од десно, од исток, повеќе од 10.000, меѓу кои 2000 специјалци идат и 25 топови од Косово. За успешно задушување на Илинденското востание, вкупно 17.800 турски војници, наспроти побитите од 1200. Внатре, значи, е гробот на нашиот претседател Никола Краев. Ќе видите, значи, коцката, малото спомениче на гробот недовршена, ја претставува неговата недовршена младост, идеја за слободна и независна Македонија. Од десна страна е знамето на крушевските комити, под кое знаме загинува нашиот легендарен војвода Питу Гули на местноста Мечкин камен. И на средината на споменикот е нашето вистинско знаме. Знамето на античка Македонија, знамето на Куклеш, попознатото, значи, како знаме на Виргина, и се пушта портокалева светлина, сонцето, значи, со 16 граци, и се пушта портокалева светлина, претставува вечен пламен, вечен оган за загинатите борци за слободна и за независна Македонија.